На рекреативната патека го затекнавме атлетичарот, поточно маратонецот Зоран Саздов. Да. Како се подготвува, трчи по патеката натаму, наваму, угоре, удоле, ама за каде се подготвувате? Скопски маратон. Тоа е сега 5 мај. 5 мај, тоа му требаше да биде на 4-ти, ако не се лажам. Па е 4-ти или 5-ти, не знам точно. Заради изборите го поместија. Ај, може, може. И како одат подготовките? Па малку тешко, ама трудиме се. Што е потребно да се биде маратонец? Па треба, потребно е карактер. Најмногу? Најмногу карактер. Издржливост? Издржливост, редовност, сите човечки особини. Освен Скопскиот, има ли уште некој маратон? Па да, Скопски како почетен, натака више почнуваат до есента повеќе маратони. Охрид, Струмица нема нешто? Охрид 30 километри, Охрид има. Секаде учествувате? Па, зависи како сум спремен. Ако сум спремен, одам трчам. Ако не, рекреативно не трчам, јас само натпреварувачки трчам. Дел од вашите пријатели се спремаат и за Белградскиот маратон. Одите ли на Да, Белградски имам два пати одено, ама не ми се свиѓа стазата. Многу има угорница на финишот. И така да не ми одговара. Сега мораш да бираш, знаеш. Едно специфично прашање, што е потешко, маратонот или политичките избори? Па, политиката се зависи некој што ја креира, како да кажам. Некој ја креира. И сега дали тоа присилно или не, некој си ја креира, гледа да ја изгура. Тешки ли се изборите како маратонот? Или потешки се? Потешки се. Изборите? Да, оти има манипулација. Има манипулација? Да. А во маратонот? Маратонот, ако си спремен. 42 километри без манипулација. Ако си спремен. Тука нема лага. Нема превар. Како си спремен? Како трчаш тука, така ќе трчаш таму. Не можеш да излажеш. Ни повише, ни помалку. А подкуп нема ли во маратонот нешто? 500 денари за еден чекор, за два? Подкуп има у фудбалот, у маратонот. А има ли, може да има. Како ги нарекуваат, зајци кои даваат темпо на пејсмејкери. Пејсмејкери, да. Па тие се платени, разбираш. Платени се таа сума да влечат та до одредена, до 30 километра обично. Да згазат и после го остават. И после жртвено јагне. Фаворитот. Фаворитот, тај што го фаворизира. Благодарам многу, успешни подготовки и среќен настап на маратонот. Кои се подобри, ние или кенијците? Ти знам дека има кенијци. Кенијците некој ги форсира, некој дава пари, некои услови, да. Ние сме претежно аматери. Аматерски спорт е кај нас, нема професионалност. Сомнителни сделки за да победи кенијецот? Во смисла, ти мене пола, јас тебе пола и Зависи, секако, секој се труди да го сруши светскиот рекорд. Таму нема манипулација. Фала многу. Мило, мило ми беше.